Dejan, realnosta во Украина, како тебе ти се чини после овој викенд? Па вака, после овој викенд неколку поенти има. Првата поента е дека најавата на Зеленски дека Русија ќе ги интензивира нападите, што според мене не е некоја најава, бидејќи тие полека интензивираат и без Зеленски да најави. Од друга страна дојде нова пратка на оружје од страна на НАТО за наменети за Украина, која исто така најавува дека ќе има жестоки борби, веќе овие другите медиуми и оваа друга страна во Донецк и Северно Донецк велат дека се интензивирани гранатирањата врз Донецк, оној дел каде што нели го држат проруските сепаратисти, и сметаат дека веќе стигнале оние британски хаубици со долг дострел кои можат директно да го гаѓат градот. Оно што е интересна поента, која за мене е интересна, некако не поминува во медиумите, е нели најавата за кандидатски статус на Европската, за членство во Европска унија на Украина и Молдавија. Сега, Русија излезе завчера и соопшти дека нема ништо против доколку Украина добие дели статус кандидатски. Добро, иако морам да кажам дека Медведев беше вчера повторно циничен, Медведев, но сепак јас го гледам Кремљ сега, да не ми замериш, сепак Кремљ е тој што треба да ја каже официјалната верзија, иако знаеме дека не е искрена таа изјава, но не ја спомна Молдавија. Нешто што само укажува според некои анализи, па и моја лично гледање на работите, дека Русија не планира да дозволи Молдавија да влезе, барем оној дел кој она го смета, а тоа е Приднестровје и оној дел таму, ќе потсетам, русите имаат околу 30.000 војници во тој дел, каде што го држат тој дел, така да се отвара простор за она... Не, ме потсеќа на она крилатица Србија до Токија 90-тите, сега се вели во Русија, Русија ќе излезе на Дунав. Што значи тоа? Тоа значи дека планира... Има амбиции на Јадран да излезе. Па добро, може втората фаза специјална. Сега шега на страна, но русите очигледно се обидуваат да излезат, сега ги тргна оние други планови, гледа да ја завршат оваа работа околу север, околу нели Донбас, односно Донецк и Луганск, и сега се развива тезата дека ќе излезат на Дунав. А ако земеме географија, ние точно знаеме кај е Дунав. Колешката рече дека кај Измиското острово, значи тоа е острово од Црното море, кое е до Романија, каде што изминатиот викенд, не знам зошто не го спомна фактот дека е уште еден руски борбен воен брод потопен, кој носел нешто, не знаеме што, бидејќи немаме извештај, што исто така успех на, сега морам да признам, на јонака целосно разорената украинска морнарица, која веќе ја нема, дали помогнале НАТО земјите, не знам, официјално никад нема да дознаеме. Да, се работи за помал ракетен носач, кој што успеа да го оштетат, па потоа го истегли, така, да. Змиското острово е во близина на Дунав, така да ми се чини... Не баш толку, ама да речем. Стратешки, да, зато велам. Тоа е некој многу интересен, тоа е многу мал остров, околу него се развија такви борби, да сега и едната и другата страна се обидува во задрвен. Стратешки приод, но се смета дека таму поранешната советска армија, подоцна или припаднала на Украина, има некакви инсталации кои украинците ги наследија, русите ги демонтираа, но веројатно технологијата на НАТО може да е возобнови, поради тоа е и приказнат околу Змискиот остров и ние немаме доволно информации, веројатно никош нема ние ги имаме. Добро. Ќе се занимаваме ние со амбициите на Путин да го завладее светот уште подолго време како што стојат работите, бидејќи ако стигне на Дунев, претпоставувам дека потоа и ќе го преплива. Имаше еден така во 30-тите години исто имаше амбиции да освојува цел свет, па видовме како заврши, до душа видовме и светот како заврши, и тоа не беше баш некоја добра историска лекција, ма тоа е тоа, сега ќе се носиме со тоа што ќе ни дојде. А сепак викендов е важен и заради Макрон. Се случи Пирова победа. Негова Пирова победа. Па да кажам, сега гледам разноразни катаклизмични најави во смисла дека Путин го загубил парламентарното мнозинство. Па чекај, а зошто Путин би требало со апсолутно мнозинство да владее во францускиот парламент, кога француското општество за Макрон. Се извинувам. Путин некако ова е еден лапсус многу. Руските потопи влегла. Отколку... Да.
Зошто Макрон би требало да се очекува да, да владее со, со францускиот парламент, со апсолутно мнозинство, па француското обштество, исто толку поделено како и сите модерни обштества, и зошто ова пак изненадување, не знам како? А три изненадување има. Прво изненадување, нели, ова е секогаш лакмус за следните председателски избори кои ќе бидат за 4 години, нели, како ти стои партијата. Втората работа, овие левичариве на Меланшон освоја добар број на пратеници, и трето, Ле Пен историска победа, независно историски број на гласови, независно од тоа што таа нема да дое на власт и нема да има никакво влијание, зборувам, у француската политика, бидејќи би било опасно ако е добие таа моќ, но сепак ова е лакмус за тоа каква е политиката на Макрон. Ти си првиот критичар на француската политика, да те подсетам. Сум критичар ја, тој се препна, ми се чини, околу неговото деголско однесување со Путин. Тој ќе преговара, ќе го разубедува дека нема да се повлече од Украина. Ова со Бугарија и со францускиот предлог исто така стои Макрон. Веројатно, а состојбите во неговото општество не се баш идеални. Знам, Дејан, ама состојбите во неговото општество се како сите состојби во овие модерни наши општества, радикализирани, гледаме едни екстремни левици, екстремни десници како со јуваат големи гласови. Да. Така што може би не е мал успех што Макрон сепак освои приличен број на пратеници. Франција, тој не ќе може сега комотно да нема да биде комотен никак. Во која смисла комотно? Макрон се обиде да направи големи промени во, не знам, работните права, во уредувањето на многу законски решенија во Франција со кое сака да ја модернизира и така натаму, во едно исклучително тешко време, оти не само ние, сите живеат, да, во овој притис економски, енергетски и така натаму. Сега тоа не ќе може да го прави, бидејќи Меланшон од една страна е радикален левичар, кој што вика ние сега ќе превземе. Веќе видена политика левичарска, но има и радикална десница, иако се вели дека е само десница. Сашо, Макрон го има на и француски синдром кој се пресмета со заминувањето на Британија од Европската унија, тој се амбицираше да ја наследи, да го наследи тронот на Европска унија и преку него, нели, да биде новиот лидер. Меркел си замина, се обиде да ја претрка и Германија во моќта на зборот. Меѓутоа се покаже дека не може тоа да го направи, не може да се наметне како иден лидер на Европската унија со самиот резултат на гласовите. Тука, според аналитичарите, се гледа колку дека ова може би неговиот политички максимум, бидејќи на следните избори веројатно многу помалку би освоил. Тоа се проценките. Добро, знам, ама нема следни избори за него, бидејќи вторпат е председател. Велам за неговата партија, за неговата центристичка партија, политика. Која е една, како да кажем, еден состав шарен, да, и кој што партијата настана со неговата изборна победа предходниот мандат. Тој се пак представник на едно лоби светско банкарско, се очекуваше веројатно да има поголема моќ. Повторно ќе кажам, ми се чини дека Макрон ја има иста судбина како Де Гол, да не може да... Чекай сега, оваа оценка дека он представник на светско банкарско лоби. Да, го велат. Сакам само да докажам дека он е дел на она, по мене, само може ќе ми замери некој, слична судбина на Де Гол, кој сака да се обиде англосаксонските та моќ во свет да ја надбине, па доби прв шамар беше она со подморниците, со Австралија, каде што се виде дека Британија има поголемо влијание. Ама сега и тоа се пегла како спор, бидејќи пак во Пацификот и во... Се пегла, имат интереси исток... французите во Пацификот, исто како и британците, така да тоа е, нели, традиционална разбира, колониализам. Да. Исто така го имаат и проблемот, малку се збори во Африка, околу Централноафриканската република, па, каде што има... Проблеми колку сакаш. Затоа велам, ми се чини дека Макрон сакаше преку овие избори, затоа велат дека изгубил. А сакаше да се наметне со поголем авторитет, се, со кој ќе добиеше секаде влијание. И формално изгуби, бидејќи имаше апсолутно мнозинство, а сега веќе го нема. Така што, меѓутоа, сакам да кажам, светот толку веќе се поремети, се помести, и се менува брзо. Што ќе биде за 4-5 години, па тоа не знаеме ни за 4 месеци што ќе биде, да видиме овие 4 недели што ќе биде.